За една недела драстичен пат од околу 60% на интересот за вакцинација. Прв пат бројот на вакцинирани за еден ден падна дури и под 5000 аплицирани вакцини, па само вчера прва доза примиле нешто помалку од 1300 граѓани. За споредба, една недела предходно, значи минатиот вторник, се вакцинирале околу 12000. Од нив прва доза примиле безмалку 3000 граѓани. Според официјалните информации, опфатот на вакцинација на полнолетни граѓани е 43%, а ако се присмета процентот на целосно имунизирано население од тоталната популација, опфатот е 35%. За намалениот интерес говори и сликата од терен, па во вакциналниот пункт во малата сала на Борис Трајковски, побројни се здравствените работници од граѓаните што доаѓаат за вакцинација. Дел од оние што ги пресретнавме сметаат дека вакцината е единствено оружје против пандемијата. Ви препорачал сите да се вакцинират, тоа е за здравето на самиот човек. Сите да се вакцинираат. Знаеме која болест е, нели? Се случуваат стварно тешки работи, ама како горниот никој не е. Според последните изјави на здравствените власти, досегашните мерки дале резултат, па најавата е дека од следниот месец влез во затворен трговски центар, кафеана или на организиран настан ќе биде дозволен само со потврда за примени две дози вакцина.